Министерот за економија Крешник Бектеши ги искара новинарите зошто не ги објавиле имињата на маркетите кои биле затворени од Државниот пазарен инспекторат, иако тие и не се наведени од инспекторатот. Вели дека мерката гарантирана цена е решение кое се применува и во многу други земји од Европската унија и затоа треба целосно да бидат почитувани од сите маркети. Сепак во другите земји оваа мерка има подолг рок на примена, додека кај нас предвидено е да важи само до 30 ноември, односно нешто повеќе од еден месец, што нема да ги даде очекуваните ефекти. Бектеши најави дека утре ќе се носи одлука за намалување на цените на пијалоците, а се прави и анализа за хигиенските производи. Ние секоја недела имаме седници на владата и председателот на владата согласно анализите што ние ги доставуваме заеднички одлучува дали да направиме некоја измена во постоечките мерки во делот на зголемување на рокот или пак слично. Кога утре ќе има одлука за намалување на цените на пијалоците и безалколните и алколните пијалоци за хигиенските производи, најверојатно во текот на оваа недела ќе бидат завршени сите консултации. Деновиве од пазарната инспекција беа затворени неколку маркети поради непочитување на мерката. Зашто Антони Пешев од Стопанската комора вели дека мерката со затворање е драконска, а дека маркетите немале доволно време да ги сменат целосно во систем цените. Ке пробаме да проблемот го сведеме на некакво логично време во кое ќе им се даде време на маркетите да се прилагодат на мерката. Мислам дека никој тоа не го направил намерно и не треба да се злоупотреби. Мислам дека мерката е драконска, непотребна, предизвикува штети. Најавата за одлуката не е направена во тек на една ноќ. Предходно беа известени и време имаа доволно, врати министерот Бектеши. Имале рок, речиси 10 дена, да ги направат тие измени, пошто јас сум имал состаноци директни и со големите ланци на супермаркети, и со добавувачите, и со производителите, една недела пред да се донесе мерката во владина седница и утредента да биде во функција. Директорот на Државниот пазарен инспекторат Горан Трајковски вели дека затворањето на маркетите од 5 дена е доволна мерка. Затворањето од 3 до 30 дена. Не е нашата цел да ги затвориме сите маркети во нашата држава, туку нашата цел е сериозно да си пристапат и да не оставаат простор, да си ги средат сите работи и да ги почитуваат одлуките, а доколку повторно увидиме нечесни трговски практики, ќе ги затвараме и другите ланци. Петдневно затварање е доволно за овие компании. Според Трајковски, во саботата биле извршени над 50 надзори од инспекторатот. Во овие надзори беа затворени 5 големи ланци на маркети, а 7 добија казни во висина од околу 70.000 евра.